Наставник во основно училиште во Струмичко година и половина сексуално вознемирувал ученичка и праќал пораки на социјалната мрежа Facebook со експлицитна сексуална содржина. Меѓу другото, во спортската сала во училиштето во два наврати ја допирал и бакнувал. Случајот го пријавил таткото на девојчето и ги приложил доказите на струмичката полиција, која наставникот го лишила од слобода од Куманово откако поднесе кривична пријава. Основното јавно обвинителство Струмица донесе пак наредба за отварање на истрага против наставникот. За сега не се откриваат повеќе детали. Осомничениот наставник во основното училиште во Струмичко во периодот од октомври 2020 до мај 2022 преку социјална мрежа испраќал пораки со експлицитна сексуална содржина на ученичка која немала наполнето 14 години. Искористувајќи прилика кога останале сами во спортската сала на училиштето, тој во два наврати извршил и други полови дејствија, допирајќи ја и бакнувајќи ја оштетената. Стои во информацијата од јавното обвинителство. Со цел осомничениот наставник да не влијае врз сведоци или пак да се даде во бегство, Основното јавно обвинителство од Струмица достави предлог до Струмичкиот суд за определување мерка притвор за сторено кривично дело полов напад врз дете кое не наполнило 14 години. Судијата на претходна постапка од Основниот суд во Струмица го прифати предлогот на јавното обвинителство и на осомничениот наставник му определи мерка притвор од траење од 30 дена. За вакво кривично дело, според кривичниот законик во нашава земја, следува најмалку казна од 12 години затвор.